Покрај пешачење за работа, жителите на Виница добиваат и можност за проширување на зоната за рекреативно пешачење од излезот на Виница па се до индустриската зона кон Берово. Деновиве се работи и на уредување на тротоарот во должина од 1 километар. Продолжуваме со поставување на бекатон плочки во општина Виница. Еве, моментално се работи на излезот према Берово, од Виница према Берово, со должина некаде околу 1 километар. Меѓутоа не застануваме овде, продолжуваме и со другите тротоари, продолжуваме и со потесните сокаци и улици во градот Виница и во населените места. Се надеваме дека до крајот на месец септември тендерот кој што ни беше распишан пред два месеца ќе биде целосно завршен и дека 5500 метри квадратни ќе бидат целосно реализирани во сите населени места во нашата општина. Во текот на летото беа поплочени тротоарите покрај храмот Свети Лука, улиците Даме Груев и Крушевска Република. За оваа инвестиција општината издвои 3,5 милиони денари од општинскиот буџет.